Во 81 избирачко место во земјава на териториите под надлежност на 27 општински изборни комисии, во недела нема да се спроведе процесот на граѓанско изјаснување на референдумот. Според упатството, донесено од страна на Државната изборна комисија, од вкупно определените 3480 избирачки места, во овие 81 избирачко место има евидентирано помалку од 10 гласачи. Затоа, согласно законската одредба од членот 165 став 2 од Изборниот законик, а со цел на секој граѓанин да му се овозможи да го оствари своето уставно загарантирано право на глас, на граѓаните во овие населени места ќе им биде овозможено да гласаат на најблиското гласачко место со над 10 избирачи, а за тоа обврска да ги информираат имаат општинските изборни комисии. Од 27-те општини каде се евидентирани избирачки места со помалку од 10 гласачи, најмногу 13 избирачки места се на територијата на Општинската изборна комисија Прилеп. Така, во недела нема да има гласање за референдумот во Олениште, каде има четири гласачи, во Тројаци шест гласачи, во Мало Радобил само еден, во Никодин пет граѓани со право на глас, во Царевич осум гласачи, во Мало Рувци четворица, во Дабница и Прилепец по пет гласачи, во Стар Присад четворица гласачи, во Шелеверци девет жители со право на глас, во Кокре три, во Пештани осум и во Вепрчани седум гласачи. Од соседните општини во Долнени има две избирачки места каде нема законски услови за одржување на гласањето за референдумот. Помалку од 10 гласачи има во Горно Село, и тоа девет, а во Маргари осум гласачи. Во Крушево пак единствено нема законски услови само во избирачкото место 1207 во населеното место Селце, каде има само еден граѓанин со право на глас.